Тишина, солзи и црнина. Денес Македонија тагува. 59 животи згаснаа во најстрашната трагедија што ја паметиме. Најголем дел од загинатите беа погребани тука во Кочани, а погреби се одржаа и во Штип, Пробиштип, Облешево, Скопје и Струмица. Секој од нив беше нечие дете, родител, брат или сестра. Тагата се чувствува и во воздухот. Лицата се без зборови, само со солзи што не можат да ја избришат болката. Ехото од плачот е единствениот одговор на нивното прашање: зошто се случи ова? Тука позади мене граѓаните доаѓаат и оддаваат последна почит и збогум на нивните сограѓани кои трагично загинаа. Погледот на сите тука е замрзнат во далечината. Не сакаат да поверуваат дека ова е последното збогум. Во Скопје беше погребан и Андреј, фронтменот на групата, кој првично се спасил, па се вратил во објектот да спасува. Денеска на сила се и посебни безбедносни и сообраќајни мерки.